Во вторник Министерството за финансии на аукција на државни записи ќе се задолжи со нови 13 милиони евра. Иако во предизборието СДСМ ветуваше дека нема да се задолжува, сега за нешто повеќе од еден месец ја задолжи државата за 60 милиони евра, обвини денеска ВМРО-ДПМНЕ. Досега од доаѓањето на власт, владата на СДС се задолжи за околу 60 милиони евра, а сега со дополнително задолжување износот ќе дојде до 73 милиони евра. Додека беше опозиција, СДС аукциите на државните хартии од вредност ги нарекуваа криминал. Сега, кога се сместија во фотељи заедно со новинарите кои станаа портпароли по министерствата, секој втор вторник распишуваат нова милионска аукција. А коментар по ова прашање од истите тие луѓе јавноста не видела. Според Кузмановска, од новото задолжување само 290.000 евра ќе се искористат за враќање на доспеани долгови, што значи дека повеќе од 12 милиони и 700 илјади евра ќе бидат нов долг на граѓаните на Република Македонија. Според објавениот проспект, во вторник на 18 јули, на аукција понудени се 12 месечни државни записи без девизна клаузула во вредност од 750 милиони денари или 12,2 милиони евра со каматна стапка од 1,85% и 15 годишна државна обврзница во вредност од 50 милиони денари или нешто повеќе од 815.000 евра со каматна стапка од 3,8%. Инаку, според проекциите во ребалансот на буџетот, владата планира до крајот на годината да се задолжи со околу 650 милиони евра, од кои 20,7 милијарди денари или 350 милиони евра на домашен пазар, додека во однос на странското задолжување во буџетот предвиден е износ од 18,4 милијарди денари или 300 милиони евра.